12 јануари е 12-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 353 дена. 1628 година е роден францускиот писател Шарл Перо, автор на проучените збирки бајки, Самовилски приказни, Мачорот во чизми, Црвенкапа, Заспаната убавица и многу други. 1839 година, францускиот сликар Едгар Дега го прикажа во Париз својот пронајдок фотографирање со помош на сребрени или посребрени бакарни плочки, покриени со пласт од јодид на сребро. Ова беше првата фотографска постапка наречена според својот пронаоѓач дагеротипија, што овозможи да се добие еден позитив со помош на живина пареја. 1964 година во Скопје е основан Музеот на современа уметност. Прв директор беше Борис Петковски. 1976 година почина англиската писателка Агата Кристи, автор на многу детективски романи, но и на драмски дела. Напиша и необично интересна автобиографија. Нејзини дела се Убиството на Роџер Ајкройд, Никотин, Отворени карти, Убиство со Месопотамија и други. 1987 година почина Васка Бошкова, артистка на Народниот театар во Битола и една од пионерките на овој драмски ансамбл. На сцената стапи со неполни 17 години, а нејзиниот прв поголем успех беше улогата на Петрунела во Држикеевиот Дундо Мароe. 1990 година во манастирот Свети Гаврил Лесновски почина епископот Велички Гаврил, роден е во Штип на 10 март 1926 година. 1993 година во Скопје почина Чедо Јакимовски, македонски писател и новинар, автор е на книгите Нарциса, Лажно море и Халеевата комета.